Денес сме сведоци на поставувањето на камен темелник на детска градинка во општина Василево или поточно во населеното место Василево. Оваа градинка ќе биде со капацитет за сместување од околу 60 деца и ќе згрижува деца од целата територија на општина Василево. Тоа беше една од ненасушните потреби на општина Василево и до констатација дека треба да градиме таков објект не однесе и грижата за младата популација, пред се за најмалите наши сограѓани, за да отпочнеме еден таков проект за изградба на детска градинка. Следејќи ја политиката и работата на владата на Република Македонија, еве презедовме и ние како општина еден таков чекор, за да можеме да изградиме еден таков објект каде што ќе се вреднуваат семејните вредности, каде што самите деца ќе се оплеменуваат уште од најмали нози на една предучилишна возраст, на едно воспитание, и сметам дека еве денес дојдовме до конкретниот проект кој сметам дека за една година во септември 2013 ќе бидеме сведоци и на функционирањето на овој објект. Пред се би изразил една голема благодарност на целата екипа која беше вклучена од самиот почеток од аплицирањето на оваа градинка и од спротивната страна со работниците од Република Бугарија, поточно од општина Струмјани, а пред се на разбирањето на владата на Република Македонија или Министерството за труд и социјална политика, затоа што ни излегува во пресет за потоа од како ќе изградиме градинката во врска со вработувањето и опременувањето на самата градинка, за да може беспрекорно да функционира овој објект. Реализацијата на този проект совместно между Община Василево и Община Струмјани е исключително важен за нас, независимо че ние имаме и доста други проекти с Община Кавала, с Община Берово по линия на трансгранично сътрудничество. Най-важното за нас при изпълнението на този проект е че има същата насоченост, както и в проекта в община Василево. При нас ще бъде градеж на парна инсталация, на ремонт на детските градини, докато тук ще има изграждане на детски градини. Измерението отива доста по-напред за нас, защото създадахме едно много добро сътрудничество покрай общата добра работа с градоначалника на община Василево. Заформи се едно добро сътрудничество и с училището в община Василево и училището в община Струмяни. Така че всички тези проекти, които са по линия на трансгранично сътрудничество, са изключително важни за нас от двете страни. Бих сакал да изразам моята лична благодарност до градоначалникот на община Василево, бидејќи покажа исключителна активност на ова поле, посебно во делот на подготовките. Сепак ова што денеска се случува во општина Василево е пример за голем број градоначалници, голем број општини во Република Македонија, не само за рурални, во голем дел и за урбаните општини во Република Македонија, бидејќи обврската и грижата за децата не е само обврска на централната власт, односно на владата, тоа е и обврска на самите општини. Денеска градоначалникот со поддршка на средствата од Европска Унија преку ИПА компонентата обезбеди дополнителни средства и денес јас верувам и сум убеден дека секој добро подготвен проект во кој што има навистина рационална реализација и потреба од негово исполнување ќе биде поддржан и со дополнителни средства од Европската Унија, а ние како влада во целост ќе ги поддржуваме и финансиски и кадрово ваквите проекти, затоа што навистина постои исклучителна потреба од проширување на мрежата на детски градинки во Република Македонија. Ние во неколку наврати како влада тоа го потврдивме, го најавивме и кажавме дека ќе работиме на истиот процес. Во изминатиот период отворивме, започнавме со отварање на веќе готови објекти за детска заштита, односно нови детски градинки, ќе продолжиме со оваа активност и во следниот период и интензивно ќе работиме на проширување на мрежата која што, како што впрочем знаете, повеќе од 30 до 40 години воопшто не било инвестирано и не биле градени воопшто детски градинки во Република Македонија.